Гласањето започна точно во 7 часот. Присатни беа сите членови на избирачкиот одбор и наблюдувачи од политички партии и невладини организации. Значи, текот на гласањето беше сѐ во ред до 8:30 часот, кога установивме дека една од УВ ламбите не работи. Ја променивме, ја зедовме втората резервна УВ ламба, се утврди дека и таа не работи, ги повикавме членовите на Општинската изборна комисија, дојдоа на лице место, гласањето беше прекинато 15 минути, се направи УВ ламбата, гласањето повторно започна во 9:05 минути. Одзивот на гласање во овој момент, до сега имаме 70 гласачи и се одвива во најдобар ред. Очекувате ли зголемување на одзивот некаде после пладневните часови? Каква е практиката во оваа гласачко место? Да, така, значи и од минатите избори, околу 1 часот почнуваат поголемите гужви, значи се создаваат поголеми редици, но и сега одзивот е навистина голем. Значи, во проценти околу 10%. 10%, така. Во 714 гласачи, значи 70 имаме сега во овој момент. Очекувате ли во мирна атмосфера да заврши гласањето? Да, така, бидејќи и минатиот пат беше сѐ во ред, имавме лошо искуство. Ние од избирачкиот одбор, сите членови решивме денеска да бидеме присутни тука, да не настанат никакви проблеми. Строго внимаваме на законот и на правилата кои што ни се дадени од инструкциите од Државна изборна комисија.